Разбојништвата во регионов, по кои сторителите заминуваат со богат плен, продолжуваат. По Тетово, на удар се најдоа автомобилите и во Гостивар. Без 1000 евра, лична карта, возачка дозвола и банкарски картички, вчера околу 14 часот останала 52-годишна гостиварка. Нејзиниот Chevrolet Spark, паркиран во близината на спортското игралиште кај Партизан, бил обиен. Одземена е женската чанта и со пленот крадците заминале. Извршен е увид, а материјалната штета се проценува на над 65.000 денари. Изминатиот викенд било провалено и во магацинот на Монтенегро, лоциран на улицата Илинденска во Гостивар. Крадците насилно ја отвориле металната врата во делот од објектот кој е во градба и одзеле поголема количина прехрамбени производи и алкохолни пијалоци. Вкупната вредност на штетата што ја предизвикале крадците допрва ќе се утврдува.